Судир не една политичка партија, не едно политичко предаство. Андреј Петров и Стефче Кимовски во битката за нов градоначалник на Карпаш. Дали битката за општина центар ќе значи победа или порас на политиката на Никола Груевски во врска со проектот Скопје 2014? Кој ќе ја продади подобро својата приказна за политичката криза од 24 декември на локалните избори? Бранко Црвенковски или Никола Груевски? Власта ја почна кампањата за локалните избори со двата своји милени инструменти – пари и пендрек. Во Центар, со Васко Евтов. Петок, 20 часот и 45 минути. На Алсатем телевизија.